Преполна беше спортската сала Сашо Лазарев Чапо за хуманитарниот кошаркарски надпревар 40 дена тишина. Кочани се обединува во чест на загинатите во дискотеката Пулс, што синоќа го организираше кошаркарскиот клуб Баскет Дино. Одбележувајќи го својот 21 роден ден, наместо со прославување нови успеси, клубот го дочека во знак на жалост и сочувство, особено што двајцата негови членови, Александар Карадаковски и Петар Ивановски, се жртви во трагичниот пожар. А по интонирањето на државната химна и едноминутната почит за сите настрадани, беа прочитани кратки сеќавања. Најголемите успеси ги имаше во сезоната кога Карадаковски играше со генерацијата 1995-96 година. Позитивната енергија што ја носеше со него ја делеше несебично со играчите, публиката, другарите. Дел од истата лепти и сега меѓу нас. Неговиот позитивен лик, убав збор, став и секогаш ферплей на терен никогаш нема да биде заборавен. Петар Ивановски почнува од најмала возраст да тренира кошарка и ги поминува сите младински категории се до синьорскиот тип, каде најголемото достигнување му е полуфиналето во трета лига манши. Тој исто така беше MVP на турнир до 14 години. Има земено и други награди од различни турнири. Најголем успех имаше во сезоната кога играше со генерацијата 2004-2005. Неговата насмех, позитивност, став и секогаш ферплей играч на теренот никогаш нема да биде заборен. На хуманитарниот надпревар, на кој присуствуваше и министерот за спорт Борко Ристовски, настапија голем број поранешни и актуелни кошаркари. Наместо резултат и победа, заедничка цел на сите беше да се соберат што повеќе средства од продажбата на влезниците и да им бидат донирани на семејствата на настраданите. Со масовната посетеност на настанот, граѓаните на Кочани ја потврдија хуманоста со желба за обединување преку спортот во период кога градот го доживеа еден од најтешките моменти во своето постоење. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.